Бајколент. Аудио бајки. Грдото пајче. Колку беше прекрасно полето лете. Житата веќе беа златести, ливадите се зеленееја, сеното во нив беше насобрано во стогови, а штркот чекореше со долги нозе и штракаше со клунот. На едно приубаво сончево место имаше голем чифлик, а околу него длабоки канали полни со вода. Ква, се јави пајката. Ајде по мене низ светот, да ве видам сите. И така стигнаа во дворот, каде што се гласеше силна врева. Другите пајки кои се затекнаа таму, љубопитно ги гледаа и гласно се развреваа. И овие ќе дојдат кај нас. Како да не сме ние доволно. Пих, какво е ова пајче? За него нема место меѓу нас. Истовремено, една од пајките се развака, се спушти кон него и го клуна по главата. Остави го, се налути мајката. Кутрото тоа, никому не направило лошо. Ама не е како другите, извикаа пајките. Долго остана во јајцето, та затоа не ја доби во обичаената форма, рече мајка му и го погали по главчето. А и машко е милото и не е важно каков му е изгледот. Ама се надевам ке зајакне и ке си го најде своето место во светот. И останаа тука како да беа дома. Арно, ама кутрото тоа. Последно се испили и беше толку грдо, што другите пајки почнаа да го клукаат, да го разбутуваат. А и го задеваа. Дури и кокошките зачудено се собираа околу него. Најпосле, на несрекното пајче толку му се смачи, та реши да ја премине оградата и да побегне далеку од тука. Птиците што се затекнаа низ грмушките се исплашија и летнаа. И тие избегаа затоа што сум грдо, си помисли тоа, ги затвори очите и продолжи понатаму. Одејќи така, грдото пајче дојде до едно пространо мочуриште во кое се беа населиле диви пајки. Уморно и со тажно срце, несрекното пајче тука ја преспа ноќта. Дури утрината, дивите пајки го видоа необичното дојденче. Кој си ти? Од каде дојде? Го распрашуваат тие, а пајчето збунето се вртеше на сите страни. Голема грдотија си ти, му рекоа пајките од мочуриштето. Фиу, фиу, засвире остро во воздухот и двете диви гуски паднаа мртви во мочуриштето. Водата се зарумени од нивната крв. Бам, бам, се слушна татнеш од пушки. Јато диви гуски летна од трските, а пушките пак затрештија. Колку се исплаши грдото пајче. Тоа затрепери од страв и ја сврте главата за да ја скрие под крилото. Но пред него излезе големо куче со исплезен јазик и со закана во очите. Го душна со муцката, ја приближи до пајчето, му блеснаа острите заби. Но за среќа не го чепна, туку си замина како ништо да не било. Сполај му на Господа, воздивна пајчето. Толку сум грдо што и кучето не ме касна. Така грдото пајче го оставија на мир. Кутрото тоа, исплашено се склопчи, додека околу него прскаа сачми и татнеше од пукотници. Дури кога почна да се смрачува, завладеа тишина, но пајчето немаше храброст да ја извади главата. Причека уште малку, разгледа наоколу и поврза да го напушти мочуриштето. Се упати преку полиња и ливади, но од налетот на силниот ветер одвај се пробиваше. Беше веќе мрак кога стигна до една мала, полураспадната селска кучичка. Грдото пајче забележа дека вратата е накривена и извадена од една шарка, така што можеше да влезе и да се засолни внатре. Во кучичката живееше старице со својата кокошка и со еден мачор. Кога се раздени и кога го видоа новодојденчето, мачорот почна луто да фрчи, а кокошката закрака. Што се случува? Праша бабата и се разврте наоколу. Арно, ама таа беше полуслепа, та и се причини дека пајчето е некоја девела заскитана пајка. Убавиот лов сам ми дојде, си рече бабата. Од сега ќе си имам и јајца од пајка, само да не е некој патор. Ке видам, па ке се уверам. Старицата реши да причека 2-3 недели за да се увери дали пајката ќе почне да несе јајца. Арно, ама пајкините јајца ги немаше.
кутрото несрекно пајче. Тоа не беше навикнато на ваков живот во затворено. Беше многу нерасположено, да си мислеше само на свежиот воздух и на сонцето. Толку многу сакаше да плива, што веќе не можеше да издржи во кукичката. Така, едно утро си замина и стигна до вода. Пливаше во водата, нуркаше со главата, но сите што го гледаа не го поднесуваа поради грдотијата. Дојде есента, а лисијата во шумата пожолтеа. Дувна ветер, ги разнесе лисијата. Времето застуде. Се надвиснаа густи облаци полни со снег. На оградата стоеше гавранот и смрзнато гракаше. Гра, гра. Да се скамениш од студ уште при самата помисла на него. За несрекното пајче доаѓаа уште потешки и поцрни денови. Една вечер, додека сонцето заоѓаше, од грмушките излета јато прекрасни големи птици. Таква убавина пајчето до тогаш немаше видено. Тие беа побели и од снег, со долги вити вратови. Тоа беа лебеди. Продорно крикнаа и ги расширија прекрасните широки крилја, сакајќи од студените краишта да одлетаат кон топлите предели, каде што не замрзнуваат водите на езерата. Лебедите се извишија многу, многу високо, а на грдото пајче му затупка срцето од возбуда. Тоа се вртеше во водата, а потоа ја крена главата по нив колку што можеше повисоко. И одеднаш пушти крик толку силен и необичен, што и самото се исплаши од сето тоа. Ах, како да ги заборави тие прекрасни, среќни птици! И кога веќе му беа далеко од погледот, пајчето се нурна до дното на водата, а кога повторно исплива на површината, беше како избезумено. Тоа не знаеше како се викаат тие птици и каде летаат, но почувствува дека во мигот ги засака и дека му се поблиски од кој да е до тогаш. Грдото пајче не им завидуваше. Не му паѓаше на ум да посака таква убавина. Тоа ќе беше среќно да го сакаа пајките од неговиот род. Кутрото грдо пајче. Многу е тешко за да можат да се прераскажат сите страдања што ги преживеа во текот на таа долга зима. Лежеше во барата меѓу трските и шварот. Трепереше од студ. Гладуваше и што ли не го снајде додека пак огреа сонцето и не се стопли времето. Едно утро пајчето замавна со крилјата и гледај чудо. Тие сега му беа поцврсти, бучно зашумија и моќно го понесоа во височините. Се уште не беше дошло на себе, а веќе се најде во раскошна градина во која цутеа јаболкници и мирисаше на јоргован, чии зелени густени гранки се беа надвиснале над водата во потокот. О, колку беше прекрасно тука, каде што одовде се чувствуваше мирисот на пролетта. Одеднаш се појавија 3 прекрасни бели лебеди, кои мафтаа со крилјата и лесно запловија по водата. Грдото пајче ги познаваше овие птици, но кога ги виде, го обзеде уште поголема тага. Ќе летнам кон нив, ќе им се придружам на тие царски птици, си рече во себе. Но можеби ќе ме убијат, затоа што сум толку грдот да се осмелувам да им се приближам. Ке одам, па што сака нека биде. Подобро тие да ме убијат, отколку да ме клукаат пајките и да се смрзнувам на снегот. Грдото пајче летна во водата и заплива кон лебедите, а и тие со кренати крилја се приближуваа кон него. Само убиите ме, веднаш убиите ме! Викна пајчето наведнувајќи ја главата кон водата за да ја пречека смртта. Но какво чудо виде во водата? Го здогледа својот лик. Тоа веќе не беше она никакво пајче, гладно и грдо, туку вистински убав лебед. Ништо не пречи ако некој се родил во гнездо на пајка, но да се извел од лебедово јајце. Го облеа голема радост по сите оние страдања што ги доживеа. Дури сега свати што се среќата и убавината кои толку неочекувано го облеаја. Лебедите игриво запливаа околу него и почнаа да го милуваат со своите клунови. Тој час во градината дојдоа неколку деца. Во водата фрлија храна, а најмалото меѓу нив радосно извика: "Еве нов лебед!" И другите деца се радуваа и викаа:
Нов лебед! Еве нов лебед! Тие плескаа со рацете и заиграа од радост. Потоа пак потрчаа кон дома и се вратија со леп и највкусни сладки, фрлајќи ги во водата и викајки: "Овој е најубав, новиот толку е млад, а толку е убав." Старите лебеди покорно се поклонија пред него. Младиот лебед засрамено ја скри главата под крилото. Од преголема среќа не знаеше што да прави. Но колку и да беше среќен, тој не беше горделив, затоа што доброто срце никогаш не ја истакнува гордоста. Се сети како го прогонуваа и како му се подбиваа, а еве сега му вела дека е најубав меѓу овие најубави птици. Дури и оргованот ги беше наведнал гранките кон него, а сонцето топло грееше. Младиот лебед сега ги растресе пердувите. Го истегна својот долг врат и од се срце радосно кликна. Додека бев грдо пајче, ваква среќа не можев ни да сонувам. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.